пријатели, јас сум Изабела Пан и добродојдовте во моето следно видео, односно ново видео. Денеска сакам да направиме еден предизвик, односно challenge, probably. Односно вистина или предизвик. Јас сега ќе читам од вашите поставени прашања и ќе ги одговарам. Односно ќе пробам да ги исполнам и предизвиците. Што оцени имаш и за шо ќе се запишеш? Завршив 5.00 просек, а не знам сѐ уште што ќе се запишам, тоа се мачам и јас да открием. Предизвик, сними го, кажи во видеото нешто најглупо што си направила. Ма да. Најглупо нешто од моја страна, сега што ми текна прво е дека седев, дека отворив погребално за папагали. Откако ми умре папагалот, го закопав у бавчата на баба ми, сфатив дека тоа е добар начин да направам бизнис. Земав хамер и пишав на вратата погребално за животни, 50 денари од леш. Дедо ми ме бркаше низ три мала да ме фати за да ме тепа со прачка. Предизвик, нацртај се мустаки и така седи до крај на видеото. И вистина ќе изберам. Каде беше на одмор, базен или езеро? Во Грчка. А тука има предизвик само. Аха, има и вистина. Вика, излези на прозор, тераса и почни да пееш. Скроз. Скроз. Шо да пеам? Чекај, бе. Се гледам, се гледам. Listen to the song here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. Вистина, колку време си со Бранко у врска? Најдобро се поздравиме во видеото. Поздрав до Христијан Н. Инаку 6 месеци. Леле бе. Предизвик од Стефан Миленков. Поправи ги патиштата у Ченто да можам со кола да дојдам. Не се поправаат тие. Господ да се, Исус да се симне и Мухамед заедно да се симнат, нема да ги поправат. Вистина, кој ти е најомилен филм? Поздрав до Настеска Симона. Најомилен филм е Blind Side од Сандра Булок, секако се разбира, пошто Сандра Булок ми е во срце. Вика, јави се на некоја другарка и кажи дека си бремена или скрши си јајца на главата, окей. Магде, шо правиш? А, убаво. Кај си, у бас? Не, туку на пракса. Оно подале од бас. Аха. Ти кај си? Абе, ти на мила мајка и шо работи, гинеколог? Не, не е гинеколог, не знам што е точно. Е, брат, дај да ми направи... Пак да бъде сртна? Не, ми направи... Сега, не, слушај, сега ми треба нешто многу, ми треба тест за бременост. За тебе? Да. Добро, ќе ти направам услуга, уживај. Боже, брат, ја направив од зеген и позитивен. Ме заебаваш? Не бе, брат. Се заебава ли се? Не, не, немој да ме заебаваш, мене прво кога ќе пишам не е окей, а сега сум срце ќе му земаме тоа. Брат, снимам видео, у видео ќе бидеш. Ајде, чао. Е, многу добар предизвик. Најомилена серија. Ќе ми веруваш ако ти кажам дека ретко гледам серии, ако ги фатам на Fox. The Simpsons, многу ги гледам, и Modern Family. Предизвик, ја би сакал многу да ти кажам дека ќе се селиш у Германија, леле, скроз. Ало. Ало, Милта, шо правиш? Чекај, ма, биди така, биди така. Ајде. Биди така. Видувам така. Е, абе, на работа сум, човек, не можам да зборам. А, добро, кажи ми, у сабота слободен си? Не знам, може сум на работа. Не, па да доеш, вакво, ќе правам у Стоп журка, пошто за една недела идам за Германија. Еј, да. Не бе, брат. За колку време? За... Абе, не се враќам. Што? Не се враќам, упишав факс таму. Ме тупиш. Не бе, брат, шо ти е? Леле, ај со среќа, кога ќе си идеш? Да, бе. Па, брат, ме примија таму за драма факултет и се испогарав со моите, али ме пуштија на крај. Се среди, а? Леле, да. Браво, е. Ај, да. Ај, ќе дојдам. Абе, те заебавам, брат, снимам. Вистина или предизвик? Абе, да ти пичко матери. Кажи им чао на дечината што те гледаат. Добро, значи, вака, ова ако се снима, значи, ќе отидете на каналот на Мелта, ќе стиснете subscribe, ако имате стиснете, каде повторно, ќе шерате каналот. Дали некогаш си украла нешто? Леле, скроз. Да, кога бев мала, некое прво оделение, многу крадев Сникерс чоколади и си ги чував у џеп, се додека мајка ми не ми ги најде, ме натера да се вратам у продавница, да ги вратам и да се извинам јавно на сите у продавницата. Тоа беше многу голем бед. Многу. Дали користиш двослојна или трослојна тоалет хартија? Не користам тоалет хартија. Пеја од Стоја Бела циганка. Хочу кучу да ми купиш, да ме мазиш, да ме љубиш. Со мном ништа неќе да те боли, и твоја ќе мајка да ме воли. Испред кучу скупо кола, све што имаш делимо на пола. Богу молим, и твоја ќе мајка да ме воли. Бела циганка, тебе би чу ја, кошта чу те, али никада не жали, бела циганка. А изеди лажичка со Сања Каралиоска. Скроз. Ево, мај гадно. Мене ми дава толку од вашите коментари, на кои има уште, кои јас не сум ги видела или вие ги имате во глава, не сте ги пишале, слободно пишете ги и ако ви се допадна видеото, стиснете лајк, subscribe, share и во зависност од тоа дали ќе има нови коментари или не, ќе зависи тоа дали ќе има part 2 или не. Ви благодарам и се гледаме во некое следно видео.